Секој трет ден во регионот по еден заболува од рак на дебелото црево. Вкупно, за една година, дијагноза колоректален канцер добиле 110 жители од регионот. Од нив дури две третини, односно 73, се мажи, а една третина или 37 заболени се жени. По општини, 30 заболени има во Штип, следува Кочани со 26, Берово со 24, Делчево 16, Виница 7, Македонска Каменица 6 и Пехчево еден случај. По жители, состојбата најалармантна е во срцето на малишевијата Берово. Освен бројот на заболени, кога во прашање е ракот на дебелото црево, во пораст е и смртноста. На секои тројца заболени, двајца умираат првата година. Причина за ова, меѓу другото, е и доцното откривање на болеста, поради првичното отсуство на симптоми. Некогаш карциномите знаат да крварат скриено, без видливо да е за окото, и таквите скриени крварења ги откриваме со три епрувети, во сите амбуланти општи ги има тие. Оттука, клучно за лекување и преживување се редовните прегледи. Раното прегледување и превентивното прегледување после одредена возраст во животот е многу важно за да се фатат овие состојби кога е најважно, кои понатаму се следат и можат на време да се отстранат, и тогаш имаме 100% успех кај пациентите. Сепак и покрај ова, граѓаните малку водат сметка за своето здравје. Дали правите превентивни прегледи на дебелото црево? Не, не сум правила. Никогаш? Никогаш. Не, не сме правиле, а треба да правиме тоа. Кој нема пари, не може ни да иде. И да иска да иде, не може да иде. Самите себе не обрнуваме повеќе внимание. Самите не си го спазуваме здравјето. Луѓето треба порано да сватат, да се проверуваат пред време. Ако односот на граѓаните беше поинаков, тогаш смртноста од рак на дебелото црево ќе беше помала за 18 до 33 на сто.